Dobro večer, poštovani gledači, redova intermina emisijata Otvorena tema. Ja sam Zoran Zarinski, večer vas o mene i so vas. Vo 45 minutot izdanje na novota emisija Otvorena tema regionalen magazin, so mene гости од Црвениот крст и хуманист. Значи, добро вечер, ќе речем за најхуманата жена во град Штип, професор Верица Кошинкова, рекордер во дарување крв. Добро ни дојдовте во студијето. Добро е нашо и благодарам што на денешен ден сме ваши гости. Така, и првиот човек на Штипскиот Црвен крст, секретар на Обштинска организација Црвен крст, Никола Канчев. Добро дојдовте во студијето. Добро ве најдов и благодарам за поканата. Поводот за вашето гостување е, впрочем, 17. март, ден посветен на Црвениот крст, на хуманоста. Зошто господин Канчев 17. март токму го слави Црвениот крст? Па да, Обштинската организација на Црвен крст Штип и оваа година традиционално го одбележува 17. март како ден на основањето на Црвениот крст на Република Македонија и ден на краударителството во Република Македонија. Ние по тој повод ќе реализираме повеќе активности со цел одбележување на овој ден, каде што акцент ќе дадеме на промовирање на хуманоста како начин на живење, каде што ќе нашите младенци ќе организираат разни активности со цел подигање на свеста кај населението за оваа дејност. 17 март е денот кога Македонскиот Црвен крст е формиран, да, кога да ги расчистиме работите. 1945 година е формиран на 17 март Црвениот крст на Република Македонија. Инако изминатата година, 2015, одбележавме голем јубилеј, 70 години од своето постоење. Значи, ова е 71 година како постои Црвениот крст на Република Македонија. Значи, 71 година Црвен крст во Македонија, над 100 пати, господице Кожинкова, дарување капка крв која живот значи. Впрочем, колку пати дадовте крв? Па таа бројка е надмината. Јас, мојата крв, несебично ја подарувам и кога на симпозиум во нашата држава, како во Ниш, во Русе, во Белград, секаде. Колку имате дадено до сега крв? Па, најверојатно со овие бројки што ги кажа по државите, сигурно преку 130 пати. Така, имам кај мене потврда, не знам дали камерата ќе може да го фати ова. Значи, вие сте рекордер ниво Обштина Штип, ама веќе рекордот е и на државно ниво. Последен пат ве дадовте и на 1 март, на 7 март гледам дека сте дале крв, тоа е последниот пат во трансфузиологија. Еве што ве тера да давате толку многу пати? Имате ли вие потреба секој месец да давате? Знам дека имате и ретка крвна група. Која е вашата крвна група? Мојата крвна група е АРХ позитив. И јас се чувствувам многу исполнета кога ја дадам мојата крв, односно кога спасам живот. Не случајно ќе кажам спасив живот, зашто сите болни ја очекуваат нашата крв од крвдителите. Ве повикуваат некој со дома да помогнете? Па повеќе јас сама одам. За сите оние ваши достигнувања на полето на хуманоста понатаму, господине Канчев, во тек е една ваша голема активност со работниците и со Ирис телевизија. Да. Впрочем, тоа е проект Научи прва помош, однесувај се во собраќајот. Проектот е наменен пред се за помладата популација, за учениците, еве малку поопширно за проектните активности. Па да, овој проект произлезе минатата година кога го одбележувавме големиот јубилеј од 70 години од формирањето на Црвениот крст на Република Македонија и произлезе во соработка со вашата телевизија, односно со Ирис телевизија и полициската станица за безбедност во сообраќајот, каде што основна цел на овој проект е да се подигне свеста кај учениците од основните и средните училишта за тоа да научат како правилно да кажуваат прва помош и како безбедно да учествуваат во сообраќајот. Ние заедно со полициската станица за безбедност во сообраќајот веќе ги реализиравме сите едукативни предавања во основните и средните училишта и денес официјално започнавме со тестирањето на учениците, каде што првопласираните 4 екипи од овие тестирања ќе учествуваат во телевизискиот квиз. Инаку посебно ме прави горд што голем број на ученици се пријавија доброволно за учество во овој проект. Има пријавено негде над 60 екипи од по 6 деца, значи тоа е негде околу 360 млади лица се вклучени во овој проект. И се надевам дека успешно ќе го реализираме.
оние кои ќе покажат посебни резултати добиваат награди и продолжуваат на некои надпревари понатаму. Да, проектот ќе се состои во два дела, и тоа во теоретско и практичен дел. Сега, значи, ќе ги завршиме оние тестирање и телевизиски квиз, а таму негде во април-мај ќе има и практични обуки за сите овие ученици, за тоа како да учествуваат безбедно во сообраќајот и како правилно да кажуваат прва помош, каде што некаде планираме на 8 мај, кој што е всушност и светскиот ден на Црвениот крст, планираме да се одржи и општински надпревар по прва помош и безбедност во сообраќајот. И вкупно собраните бодови од телевизискиот квиз и општинскиот надпревар ќе ги прогласиме на добрите ученици, а секако за недобрите следуваат признанија, награди за постигнатите резултати. Позволете гледачи, тема на вечерашното издание Отворена тема е Црвениот крст, хуманизмот, дарувањето крв и активноста на Црвениот крст, меѓутоа нели и крвдарителството, бидејќи со покажаната хуманост крвдарителите спасуваат човечки живот и го дава тој апел нели да се помогне на секого кога за тоа има потреба. Токму вечерашната гостинка Велица Кожинкова ги направи рекордите во спасување човечки живот и дарување крв. Сакам да ве прашам, госпоѓице Кожинкова, како почнавте да давате крв, кога, кој Мотинов во ти долго време, па и пораката еве до младите луѓе посебно да даруваат крв бидејќи тоа спасува живот. Па јас почнав да давам крв уште од студентски денови и не прекинав до ден денеска. Ви пречеше тоа? Задоволство ми беше. Uh-huh. Јас да ви кажам една жива анекдота, кога предпоследниот пат давав крв во нашето училиште Јане Сандански, толку многу се одушевив што ја видов овај колото од трансфузија и само си рекол во подсвеста, сега ќе дадам крв, мада е рано, нема ни 3 месеци. Uh-huh. И толку многу што се возбудив, и докторката рече, вие нема да дадете предпоследниот пат, зашто притисокот ви е висок. Uh-huh. За жал, јас никогаш не сум имала висок притисок, него нормален или низок. И таа ви кај на страна, неколку сокови се напив кафе, да се нормализира. Uh-huh. За 5 минути се нормализира, што сретна ќе дадам крв, и најнормално, дадов крв и така. Значи не имате проблеми околу верувањето. За сега немам здравствени проблеми. Во разговорите со вашите ученици, бидејќи работите во училиште кое нели пред се ја има и она хуманитарна цел, таму излегуваат идни медицински сестри, медицински браќа, лекари. Поразговорувате ли секогаш со учениците, им давате ли некоја порака, еве, која е вашата порака до луѓето кои се уште имаат желба и сакаат да помогнат да дадат крв? Да, пораката е моја, ако се здрави и способни, слободно да можат да дадат крв тој ден. И нашето училиште, мислам, нашите ученици се рекордери во крводарувањето во Македонија. И не себично ја даруваат крв и ги поздравувам таквите хуманисти и им пожелувам многу здраве и многу успех во училиштето. Така. Господин Канчев, ви организирате хуманитарни крводарителски акции, евиденцијата како е сега? Има таму некои измени со трансфузологија, еве да ги им објасниме на крводарителите, да не доваѓаат нели кај вас ги бараат оние податоци кои ги водевте. Од пред 2 до 3 години надлежностите околу реализирањето на активностите околу крводарителството се променети. Јас тоа повеќе пати го имам истакнато, дека евиденцијата за тоа кој колку пати има дарувано крв е веќе во надлежност на трансфузиолошката служба во Штип. Ние како Црвен крст, Штип и понатаму продолжуваме активно да действуваме на полето на крводарителството. Наша обврска останува организирањето на крводарителските акции. Инаку, Штип има голема традиција на полето на крводарителството. Јас многу често пати кажувам дека крводарувањето е еден од највисоките чинови на хуманост. Токму примерот со професорката Верица Кожинкова, кој што е рекордер во нашата држава, покажува за тоа како треба да се негува крводарителството. Таа често пати ги мотивира и незините ученици во училиштето да даруваат крв. Им објаснува за тоа што представува крводарувањето. Значи, крводарителството глобално гледано представува еден чин каде што се вклучени повеќе субјекти. Не е само Црвениот крст и трансфузиологија, туку представуваат сите и повозрастни крводарители со поголемо искуство и оние помлади кои што ја продолжуваат оваа традиција. И впрочем, нашиот град секоја година се наоѓа
помеѓу првите 3-4 општини во државата. Така. Која е границата од кога може да се даде крв? Е, ваша евиденција, имате вие работите и со млади, довајгат млади активисти. Еве, кој е најмладиот крводарител? Имате ли таков податок? Па, со крводарување, секој млад човек може да почне со наполнети 18 години. Иако, значи, предходно не може, така? Иако во средните училишта постои таква можност со предходно согласност од родител, меѓутоа тоа е оврска на трансфузиолошката служба, им даваат соодветни образци, каде што учениците кои што имаат желба да даруваат крв, а немаат наполнето 18 години, односно им недостасуваат 3, 4 или 5 месеца, со предходна согласност на своите родители може да даруваат крв и секој со предходни медицински преглед. Така, кога зборуваме веќе за хуманоста, за крводарителството, нели... Секој чест за професорката Велиса Кожинкова со нејниот рекорд, меѓутоа Црвениот крст предначи и во дарување крв од машката популација, кога да. Слажам. Се уште ли е со господин Миланчо човекот кој најмногу дадел крв? Да, Штип треба да се горде што има вакви сограѓани, како што е професорката, како што е нашиот сограѓанин Миланчо Манев, кој што има дарено над 130 пати и е рекордер во машката популација во нашата држава. Постојат секои многу други хумани наши сограѓани кои што ја дариле, ја надминале границата од 100 пати дарувана крв. И како што кажав, тие се пример и за нас помладите, како треба да го негуваме крводарителството, како треба да имаме почит спрема овие луѓе. Тие се нашиот пример и во иднина ќе продолжиме да работиме на ова поле. Господице Кожинкова, вие многу пати знаете да кажете, со одворањето крв стекнав и многу пријатели. Членувате ли во некој друштво? Сработувате ли со, еве, во Штип Светлозб, исто така ја продолжува хуманитарната мисија, вработените од Бргала даруваат крв. Членувате ли таму? Имате ли соработка? Еве, знаете ли да, кога тие организираат крводарителни акции и вие да учествувате во таа хуманитарна дејност? Да, секако се учествувам, ме поканува специјално, одиме во Скопје со председателката Жежова, даваме крв таму. Многу и се дружиме. Втори ти е да, така. Да, да. Па зависи. Во клуб на пратеници, во Филип Втори, во самата просторија на Црвен крст, во зависност каде председателката стапи во контакт, и јас би сакала да ги поздравам овај хуманистите на Бргала, хуманистите на град Штип, да ги честам празникот 17 март, и во тој контекст би сакала да спомнам нечии генерали кои што по повод 17 март успеале, значи такви луѓе во Штип, да ето бидат и хумани према мене, како на пример госпоѓа Ленче Барзова, директорката на Алкоса. Поздрав. Да ја поздравиме госпоѓа Марија Бреслиска и сегашниот градоначелник магистер Илчо Захариев. Мене ми е многу мил и драг и сакам да му се заблагодарам на тој датум, не себично, значи ми помага во кој аконотекст, значи се состои неговата хуманост, значи во аконотекст на мои конгреси кои што многу скапо коштаат, тој секојпат ми излезе во пресрет. А исто така морам да навијам, пошто таква е нели и емисијата и денот 17 март, имав чест кога бев избрана од господинот секретар Камчев Столе, Црвениот крст, и господинот Никола Камчев, бишиот декан, да, на трансфузиолошкиот началникот, ја имав таа привилегија да бидам избрана за најхумана жена во Македонија, која што до сега не се воопште поновила таа функција. Тој благодет. И толку бев срекина и изненадена, што кога влеговме таму во просторите на клуб на уметници, беше и сегашниот градоначалник како делегат на Црвениот крст со еден професор Никола Панович Шахтански. Значи, толку се радував што нашиот градоначалник е избран во таква хумана организација како делегат. Така, ще предначи со хуманоста, па зашто не и правите луѓе да бидат во тие организации. Господин Камчев, ви организирате Оскар на хуманоста. Јас добив уште еднаш да ви се благодарам јавно, како преку Ирис телевизија исто дадавте пакети. Ке продолжат ли тие активности? Тоа беше добра манифестација. Да, тоа е една интересна активност, манифестација која што произлезе од самите млади членови на клубот на Младите на Црвен крст Штип. Со таа манифестација ќе продолжиме и понатаму.
Планираме да ја организираме по повод 5 декември, денот на волонтерството во Република Македонија. Уште сега сме во подготовки за реализација на ваквите на оваа активност. И целта на таа активност е да покажеме благодарност до сите наши партнери, до сите наши волонтери, членови кои што биле вклучени преку целата година. Инаку, во контекст на крводарителството, би сакал да се заблагодарам и на сите институции кои што, со кои што сме соработувале. Овде е локалната самоуправа на Обштина Штип и Кармици, каде што традиционално по два пати се организираат во годината крводарителски акции. Домот на културата, каде што веќе по прв пат организиравме крводарителска акција. Домот на младите, каде што за прв пат се организираше крводарителска акција. Јавното предпријатие ИСАР, противпожарната единица исто така, и уште многу институции. Училиштата редовно. Училиштата и Универзитетот Гоце Делчев, каде што редовно се организираат крводарителски акции. Сите овие компоненти, сите овие луѓе предносуваат за успехот кој што го имаме на полето на крводарителството. Така евидентно годишно колку крводарителски акции знаете да организирате? Па во просек се организираат од 45, па оваа година имавме негде околу 48 крводарителски акции. Јас ги следам вашите активности, секога се акциите посетени, секоја че за градот под Исарот, со тоа што има крводарители, за пример. Исто така, професор Верица Кожинкова доби награда Свети Никола за најдобар хуманист. Тоа беше пред 3-4 години, ако не се лажам, така имате добиено. Колку ви значат признанијата, наградите? Оних што ке дојде во вашиот дом, ке ги види, вие ги имате пиетет посебен кон сите награди, ги имате донесувани во студио. Ви значат ли благодарниците, наградите? Не зборуваме за оној бенефит, вие го носите во срцето, она што значи хуманост, крводарителство, мегутоа, нели кога некој ке се сети и ке призне, јас мислам дека тоа е и посебно задоволство. Колку и значи на Верица Кожинкова секоја награда, секоја пофалница и нели секоја достојно споменување за она што вие го правите низ вашата хумана мисија? Па тоа е овој доказ, аргумент на мојата хуманост. Без документ, вие знаете, не ми работно место. Да, меѓутоа вие имате едно катче каде убаво во вашиот дом може да се видат сите тие ваши. Ме радува, да, на вистина признанијата се дадено срце. Така, кога одите? Така, господине Камчев. Така. Многу пати сте и предавач на конгреси исто така поврзани со хуманоста. Еве, имате ли некое признание надвор од земјата добиено? Па да, во Русе, во Ниш, во Белград, Благовејград, Неофита Лјулски. Предходно бевте таму и вдржате и ваши предавање, си позија да, и продолжувате таа соработка со Бугарија. Гимнастика, модерна, да. Сега не, сега не. Се надеваме дека и понатаму. Имате ли во план некои конгреси сега, еве, март е денот посветен на хуманост, месецот посветен на хуманост, понатаму во летниот период се планираат некои активности кои што ќе се соберат сите хуманисти? Ова ми се крајни да ви кажам. Едниот е во април, конгрес, имаме и труд пријавен и одобрен во Ниш, а едниот е во јуни месец во овој Охрид. Симпозиум. Јас ви посакувам достојно да го представите повторно градот под Исарот. Благодарам. Прашање за Камчев со оно што значи активизам на Црвениот крс и посебно активизам каде се вклучени младите, честопати младите на Црвениот крс може да се видат со хасички, со хуманитарни активности, со апели за помош, социјални програми, ве да ги кажеме активностите кои посебно за младите ги насочува Црвениот крс, бидејќи едукацијата секако почнува од најмали носи. Младите се движичката сила на Црвениот крст и посебно ми е драго што голем број на млади лица се вклучени во работата на Црвениот крст, каде што произлегуваат и многу идеи. Тие редовно одржуваат координативни состаноци, се договараат за разни активности и покрај оние календарски активности кои што ги спроведуваме преку целата година, кои што ги споменавте, оние од социјално-хуманитарната дејност, од здравствено-превентивната дејност, крводарителството, првата помош, тие реализираат и низа на други активности. Еве, би сакал да споменам една интересна активност која што се реализираше по повод неделата за борба против срцево-садовите заболувања, каде што младите волонтери изработија пораки за здрав живот и заедно со подарок оваше ги деле на нашите сограѓани. Тоа најде на добар одзив на нашите граѓани и беше интересна активност.
Исто така, Оскаровата хуманост е произлезен от идея на младите членови. Секојдневно во просториите на Црвениот Крст довагаат млади лица, кои што се интересираат за тоа како може да станат членови, како може да се вклучат волонтерски во оваа организација. И исто така, голем број на млади лица беа вклучени и во оние поплави кои што се случија во Штипскиот и Карбинскиот регион, каде што младите волонтери излегува на терен и ги вршеа оние проценки заедно со представниците на локалната самоуправа и Центра за социјални работи. И веднаш потоа им беше доставена и соодветна помош на овие семејства. Така. Почитувани гледачи, отворена тема со гости, Црвен Крст, Крвотарителство, Хуманост, професор Верица Кожинкова, рекордер во дарување течност која живот значи, Црвената течност, и секретарот на Обштинската организација на Црвен Крст, Штип Никола Камчев. Време е кога овде се дружиме со пријателите резервирани за реклами. Останете така како предложувам разговор. Трежија, одиме со реклами. Знам дека сте пред малите екрани, продолжуваме со отворена тема. Мои и ваши вечерашни гости се Никола Камчев и Верица Кожинкова. Темата Црвен Крст, Крводарителство, Хуманизм. Господин Камчев, успешна ли беше акцијата? Еве, јас го снимав и тој дел од вашата акција со прилози, она поврзано со прва помош, него акција ке се вклучени вашите волонтери, ваши членови во инсинуација на состојби, да речеме, она што може во собрекеот да се случи, бидејќи ке вас се нели и она што значи полагање за идните управувачи на возила. Еве, такви акции ке имаме ли повторно успешни би беа многу. Граѓаните помислеа дека тоа е навистина случка што во тој момент се случила. Да, тоа е една интересна активност која што беше реализирана во соработка со полициската станица за безбедност во Собракеот, каде што младите членови направија една симулација на собракење на несреќа и вистина, како што кажавте и вие, многу значи, успешно беше. Беше повредите кои што беа нацртани, беа нацртани стварно како реално да се случило и многу луѓе се исплашија. Да, и доваѓаа да помогнат. Многу луѓе застанаа да укажат прва помош. Овие активности се значени, бидејќи сакаме да укажеме на луѓето дека сообраќајните несреќи се случуваат секојдневно и доколку правилно укажеме прва помош, има шанси на тоа лице да му го спасиме и човечкиот живот. Токму во таа насока редовно ги реализираме и предавањата за прва помош на нивните возачи, каде што секој еден возач доаѓа во просторите на Црвениот Крст за да се пријави за курс по прва помош за возачи. Овие активности се текони и редовни активности и ги реализираме и оние курсеви по прва помош за воработна организација, каде што според Законот за здравје и безбедност при работа, во секоја институција, во секоја работна организација, на 20 вработени лица треба да има еден оспособено вработен, кој што знае да укаже прва помош заедно со сертификат. Има ли одзив добар по работните организации? Па да, тоа е, пошто е законска обврска, од работните организации има одзив и од возачите. Така. Професорката Кожинкова, не само на Штипионина, а граѓаните во Македонија е позната по аеробикот, но за аеробикот нема сега да ви прашам. Сакам да ви прашам, држите ли се уште предавање курсеви за прва помош за крводарителство? Знаете ли со учениците надвор од работниот ангажман, исто така да ги соберете, многу пати знаете да ги соберете и секако да им држите ваши искуства, предавања и која е пораката која давате до младите? Па, мои сограѓани, дарувате крв и биете хумани. Така. Инако учениците знаат да ве слушат, прифакеат од вашите совети? Па, рекон, нашите се рекордер во крводурањето на нашата школа. Знаете многу пати да бидете на градскиот базен, ке биде тоа лето? Планирате ли? И таму е, и првата помош, знаете, многу пати сум видел дека помагате на деца, па, еве, јас имав и прилика да ја видам во еден момент кога и спасивте нас сограѓани во градскиот базен. Ке бидете ли пак летото таму? Да ви кажам, мора да бидам отворен нова тема, зашто се повлек, мислам се повлеков од базенот, зашто имаме доста овој колеги незапослени, кои што, ето, екзистира до тој базен. Така. Само тој аспект.
Но тоа аспект нема да држи такви части. Но меѓу тоа со хуманите активности ќе продолжи. Да, така. Додека бидам така здрава и... И веќе кога сме за активностите, еве што е планирано на државно ниво, еве по повод 17 март. Да, и оваа година Штип по повод ќе биде таму присутен. Да, по повод 17 март и оваа година Општинската организација Црвен крст Штип ќе присуствува на централната манифестација која што се ќе се организира во Скопје, каде што ќе биде доделено посебно признание на Општинската организација за во делот и на крводарителството и на сите оние активности кои што ги реализираме. Инаку и во наредната 2016 година ние како општинска организација на Црвен крст Штип ќе продолжиме и понатаму да ги реализираме тековните програмски активности, пред се давајќи акцент на социјално-хуманитарната дејност, односно помош на оние на кои што тоа најмногу е необходно. Ќе продолжиме и понатаму со едукацијата на населението од Штип и Карници за укажување на прва помош, како една важна дејност, и секако работата со младите, организирањето на крводарителските акции, кој што е неодминлив дел на работата на Црвениот крст, одбележувањето на сите оние недели за борба против срцево садови заболувања, за борба против рак, против сидата, неделата за грижа на стари лица исто така, каде што се реализира и оваа година и наредната ќе се реализираат низа на активности. Редовно ги посетувате тие изнемоштените, знам дека младите одат посебно. Па имаме почесто пати во годината мерење на крвен притисок и шекер во крвта, како и бесплатни совети, здравствени совети за постарите луѓе и донација на пакети со храна и хигиенски средства на оние на кои што тоа им е необходно. Инаку во делот на дистрибуцијата на хуманитарната помош би сакал да истакнам за да знаат луѓето дека таа помош се донира по претходно земен список од Центарот за социјални работи, бидејќи тие како државна институција ги имаат оние лица кои што најмногу тоа им е необходно. Еве за граѓаните да знаат кога собираат облек. Кај вас се донесуваат, можете да дидете од дома или од пунктови да ја соберете и пораката во каква состојба да биде она што го дарува? Па ние два пати до три пати во годината, ние централните градски подрачи во населбите во нашиот град и во Обштината Карвинци поставуваме пунктови за донација на облека. Една од тие манифестации е неделата на солидарност во месец април. Инаку секојдневно во просториите на Црвениот крст луѓе донираат облека. Облеката не треба да биде ништо посебно специјално, нити перано, нити пеглано, туку треба да биде употребливо за носење. Да биде примерно. Да, примерно за носење, а потоа нашите членови, нашите волонтери и стручната служба на Црвениот крст врши селекција за тоа машка, женска, детска и за возрастни луѓе, и потоа се дистрибуира исто така по претходно земен список од Центарот за социјални работи. Инаку, сега за сега, не Обштинската организација на Црвен крст Штип не располага со таква можност да оди од дома да собира така облека, туку тоа исклучува се врши во просториите на Црвениот крст и кога ги организираме овие активности, каде што има пунктови поставени низ централните градски населени. Работното време има таму секој човек? Да, во секој момент има човек во просторите на Црвениот крст. Работното време е од 7:30 до 15:30 и секој граѓанин кој што има облека спремна за донирање може да ја донесе во нашите простори, а потоа ние соодветно ќе ја дистрибуираме. Така, во април и Светскиот ден на здравјето посветен, посебни активности, еве речеме Црвениот крст со денот за здравјето ќе имаме. Да, тоа е претежно активност која што ја реализира клиничкиот центар на Општина Штип, каде што се вклучени наши членови. Инаку во месец април планираме повеќе одржување на повеќе едукативни работилници од здравствен карактер за борба против пушењето, против дрогата, значи планираме во овој месец да реализираме такви активности. Е прашањето од двајцата, соработката со трансфузиолозите, со трансфузиологија, Кожинкова, вие сте веќе во училиште кое, нели, сепак поврзано со медицината, каква е вашата соработка со трансфузиологија? На највисоко ниво. Знаат честопати да ве барат или кога има потреба? Еве да речем па кога имаат прослави, поканубаат, ве викаат, може би вие давате во странство, ве рековте во Охрид, ке имате симпозиум, предавање. Па почесто овај бившиот началник, господин Камчо Никола, во негово време така почесто ме повикуваше.
Во Охрид трудот ќе биде на тема хуманизам, ова што ви е планирано сега? Да, и спорт. И спорт. Ви посакувам многу успеси таму. На крајот, еве, сакам да слушнам и од господин Камчев порака за до сите кои се членови или кои ќе бидат идни членови на Црвениот крз. Зошто да се во Црвениот крз и зошто да бидат во? Па најнапред би сакал да искористам оваа прилика и на сите членови, на сите волонтери, на сите крводарители од Обштините Штип и Карници, од нашата држава, да им го честитам 17 март, денот на формирањето на Црвениот крст и денот на крводарителството, да им посакам многу здравје, многу среќа, многу љубов и многу успеси во понатамошниот нивен живот. Сакам да се заблагодарам и на професорката Велица Кожинкова, која што е еден пример за несебичен за несебично давање на хуманост и љубов кон луѓе на кои што тоа ми е необходно. Инаку, како што кажавте, соработката со трансфузиолошката служба е на едно високо ниво и се надевам и дека и во нинаке продолжиме во таков дел. Јас ви посакувам успеси на Црвениот крст и вам лично, професор Кожинкова, да продолжите со мисијата која во секој случај е мисија, која е само за добро на луѓето. Ви благодарам уште еднаш на гостувањето. Благодарам и на вас и на вашата телевизија, која што неуморно и редовно ги следи активностите на Црвениот крст и со тоа вршите една позитивна промоција. Ви благодарам, почнуваме гледачи, ова беше терминот за вечерашново издање Отворена тема. Во режија Виктор Михайловски, Дарко Донев, Теодор Кусахацки, за да биде се како што беше, тие се одговорни и задолжени. Јас ви закажувам средба следната седмица со мене во некое ново, друго издание на Отворена тема, друга тема и дилема. Ви останете да бидете дел од Ирис Телевизија, следете ни на iris.mk, следуваат содржини кои ќе задржат вашето внимание. Благодарам за довербата и секој добро. Thank you.